Со музика, скара и пијалок на повеќе локации во градот и општината помина првомајското празнување на Кочанчани. Излетничките места кај Дабот, потоа кај манастирот Свети Пантелеймон, беа преполни со излетници. Разгорени скари насекаде, миризбата од печеното месо се ширеше низ воздухот, а музиката, дали од радиокасетофонот или пак жива, ечеше во просторот. Се празнуваше 1 мај, денот на трудот, кој по замената на празнувањето на 2 мај стана синоним за мајско празнување, веселба и средба со најблиските и пријателите. Вчера весело беше и долж течението на Кочанска река, на браната Градче, каде што голем број Кочанци го празнуваа 1 мај. Секако, вчера најпосетен беше рекреативниот центар Пониква на Осоговските планини. Гости од повеќе градови на Македонија ги запоседнале сместувачките капацитети во продолжениот викенд. На пространите пољани и под дебелите букови и дабови сенки, излетници колку ти душа сака. И сите расположени со песна, скара и по некоја чашка ракија, вино, пиво или сок, се релаксираа од секојдневната обврска. На првомајското празнување се надоврза и убавото и сончево време, кое создаде идеални услови за излет и.